Ако треба, цели брда ќе се поместат, но владата нема да се откаже и има намера целосно да го догради автопатот Кичево-Охрид. Проект кој представува можеби најтешкиот градежен потфат во поновата македонска историја. Во моментов дури се изведуваат уникатни и сложени инженерски и градежни зафати, кои за прв пат се користат не само во Македонија, туку и во регионот. Фокусот е на зацврстување на стрмните косини и спречување на свлечиштата, со цел автопатот да биде стабилен и безбеден. Иако теренот е исклучително сложен, експертите уверуваат дека изградбата на оваа делница се одвива според планот. Според професорот од Градежниот факултет Милорад Јовановски, станува збор за технички многу сложен зафат, но со примената на современи инженерски решенија можно е тие да се надминат. Делницава на автопатот од Кичево до Охрид, тука секако дека подолг период се гради, но интензивирани се сите напори да се заврши тој автопат и во моментот се работи на завршна подготовка на техничка документација, а и веќе има и изведба интензивна на некои заштитни мерки од најсовремен тип кои што се применуваат и во моментот и ќе продолжат и наредна година, така што во тој дел се надминуваат сите технички аспекти и проблеми и се надевам дека во роковите кои што се предвидени или одредено некој можеби пролонгирање мало, дека ќе биде тоа све завршено. Изградбата на автопатот Кичево-Охрид влегува во најтешката фаза, иако дел од трасата веќе е пуштен во сообраќај. Работите сега се одвиваат на најкомплицираниот дел од теренот. Според професорот Јовановски, делницата е исклучително сложена и од морфолошки и од геолошки аспект, затоа што патот минува низ планински и нестабилен терен. Иако веќе дел знаете, од тој автопат веќе е во функција, сега се работи поинтензивно на овој другиот дел кој што е навистина тежок и морфолошки и геолошки и така натаму. Значи, објектот е тежок за изведба, но зборам објект за цела таа делница, не на еден мост или нека косина, туку целосно го гледам. Така што цела, како што кажа претходно, ако се оди координирано од сите страни, ќе биде. Автопатот, чија изградба започна уште во 2014 година, по цели 10 години чекање и пролонгирање, конечно почна да се реализира на терен. Првично предвидената инвестиција од 374 милиони евра во текот на годините порасна на дури 598 милиони евра, без притоа автопатот да биде завршен или значително функционален. Сепак, во изминативе 18 месеци, по деблокирањето на процесите и по интензивната работа на терен, состојбата значително се промени. Владата е решена што побрзо да го заврши овој проект, кој е од клучно значење, како за државата, така и за соседните земји.